Имате големо искуство, најквалификувана сте. Тазе сте мажена, без деца. Значи ќе раѓате? Па да. Фала, ама нас ни треба некој што не планира деца наскоро. Проверете го Волтаров, изгледа кај краде, пријам. Нас сме и самолца. Што носиш уфрисо неколку девојче, педерче едно. Скажи ми кај ти реков така? Ако е вообичаено, не значи дека е праведно. Три пати мери, еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај.